Соработката меѓу домашните компании и странските инвеститори е под 1%. Овој процент го сочинуваат производите кои не може да се купат во некоја друга земја, информираше денеска вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев. Причина за ова според него е природата на производството на странските компании во земјава, бидејќи нивните готови производи се одредени за големите меѓународни компании. Тука за нив е проблематично да инвестираат у барање на нов снабдувач, бидејќи процесот на одобрување на измената на производот за нив е дополнителен напор. И тука, значи, имаме ограничувачки фактор. И тоа јас го разбирам. Од другата страна, пак, и сега треба да се запрашаме колку македонската економија е спремна и способна да одговори на таквите измени и на таквите стандарди. Поради ова, Ангјушев побара домашните бизнисмени да бидат поагресивни и да покажат поголем капацитет. Вице-премиерот за економски прашања информираше дека во тек се разговори со над 30 странски компании за инвестирање во Македонија. Од друга страна, председателот на Советот за странски инвестиции Штефан Петер ги повика домашните компании да излезат од своите канцеларии и да комуницираат со странските инвеститори. Мојата препорака до домашните компании кои сакаат да ја играат улогата на добавувач, ве молам, не очекувајте соработката да дојде кај вас во вашата канцеларија и да ви тропне на врат. Тоа нема да се случи. Излезете надвор, разговарајте, стапете во контакт со оние кои се одговорни за добавување, продавајте ги вашите производи, рекламирајте ги и разговарајте за тоа. Нема скратен пат за облегување во синџирот на набавки за странските инвестиции, туку само директен начин на комуникација. Зголемувањето на конкурентноста на домашните мали и средни компании представува потик за овие компании да соработуваат со странските инвеститори, беше кажано на денешната панел дискусија. Беше спомнато дека важна улога во ова имаат и инвестициите во напредната технологија. Освен физичките инвестиции, важни се и тие во организацијските структури и нивните професионални кадри, зашто може да помогнат и универзитетите.